Нема везе што е 6 сат сабајле. Татко ми спие, само јас сум буден. Сега ќе снимам видео како ние, Македонците, за бака прасе сме Северна Македонија. Не е купио од Лазар, верувајте ми. Тие што го следите Бака Прасе, сигурно знаете дека он има и втор канал, Бака Сепра. И едноставно вчера правеше, мислам дека вчера правеше он стрим и буквално на тој стрим он вели: „Ма само мене прати ме луѓе од Северна Македонија, де е Јужна и Западна и ред други работи.“ Ама вака, луѓе само и златни. Значи, како да ви кажам за Бака Прасе, дека е говедо, брат, говедо. Сега ќе ви кажам зошто. Сите знаете драмата што се случи со Ритко и со Бака Прасе. Значи, Бака Прасе го понижава Ритко на најдрзок начин, а после се вади дека било заебанција. Значи, Бака Прасе вчера на неговиот лајвстрим рече: „Прате ме луѓе од Северна Македонија, а где е Источна, Западна и тие другите, Јужна.“ И буквално, јас го гледам стримот и прескам во нервоза да почнам да го пцувам у чат, ама нема да се спуштам на негово ниво да го пцувам, туку си прекутив и еве ќе снимам видео. А исто што рече Лазар во неговото видео, дека нашите Македонци го пратат 7%. 7%. 7% го пратат наши Македонци. Тоа кај нас, брат, ќе ти е нешто 150.000 сабскрајбери. А тие 150.000 сабскрајбери во Македонија ги има само Марко, или така кажано Џипи. Ама Бака Прасе, што има човек 25 години, што се бави со јавна тема, што има 2 милиони сабскрајбери, што има новац кога и да посака, има Ламборџини, а ние Македонците тука ќе прскаме од нервоза, заради што? Заради еден покварен Србин, да. Исто така, сега ќе ви кажам, неќам многу да ја вреѓам Србија, ама лично јас имам роднини у Србија, поздрав до нив. И едноставно си ја сакам Србија, као Србите и Македонците иста култура, само граници не делат луѓе. Иначе Србите и Македонците горе-доле исти сме, ама ова што го прави Бака Прасе, значи, човек од 25 години да ја навредува целата YouTube сцена и после цинички да се смее како по... На што личи тоа? На што личи тоа? Еве, тие што сте го гледале видеово, еве, останете 5 секунди, ако сте останале за тие 5 секунди, имам да ви кажам нешто. Океј. Тие што останавте за 5 секунди и што, ева, значи, ако не ви се свиѓаат моите видеа, ставате слободно unsubscribe, ставате си дислајк ако не ви се свиѓаат моите видеа, ама да ја разјасниме темава, бураз. Зошто тој Србин ни ги вреѓа нашите Македонци? Ало, бре, што е ова? Мислам дека Бака Прасе го достигна неговото ниво за селјачизам. Селјачизам, што друго? Значи, го вреѓа Ритко, го вреѓа Лазаров. Не може така да помине, као ние сме си криви, ние сме си криви. Еве ќе ви кажам. Ние Македонците сме криви што му даваме толкава поддршка. Значи, тие 7% се Македонци, 7% ти се 150.000 претплатници. Значи, 150.000 души ние му даваме поддршка. И после зошто се буниме, зошто не вика Северна Македонија? Пошто ние сме глупи, ние сме Македонци и треба да бидеме патриоти и да си сакаме Македонија, а не да дозволуваме еден Србин на лајв стрим да ни вреѓа Северна Македонија да не вика. Па не може така, не може така. Иако никад не сум се вмешал во политика, ама, брат, Северна Македонија да не вика. Еве, нека речеше, нека пцуваше Македонија. Не мора да рече Северна Македонија. Зошто мора да не вреѓа, брат? Пошто сега сфаќам што му е филмот на најмајсторов. Да си собере прегледи, лајкови и сабскрајбери од драмата и онда се набрика, најак сум, Е, па не може така, брат. Не може. Ти, бака прасе, треба да имаш почитување за Македонија. Пошто ти дојде во Македонија на концертот на Џипи, на Стефанатор, на Јанко, на Ана Лазаревиќ, ти дојде. И ти тогаш ја поддржуваше македонската сцена. Ама сега, брат, ти си достигнал ниво што најмногу се селјачиш. Извини, брат, вака што ќе ти кажам, ама ти си, брат, ретард. IQ нула. Значи, Србија ја почитувам и ја сакам, ама зошто вака да не вреѓа еден Србин, бе, брат? Значи, тие што сте го гледале целото видео до крај моево, напишете во коментар никогаш Северна, само Македонија. Да се знае дека сме никогаш Северна, само Македонија. Еа. Па тато спие, ќе го разбудам, ќе ме тресне од зем. Нема везе. Не е битно што говорам јас, само нека иде позитива гас.